Сателитска ТЕН телевизија организираше уште една спектакуларна македонска забава, овој пат во Волонгонг. INTV им додели признанија на најуспешните и најпопуларните македонци од областа на Нов Јужен Велс. Специјален гостин на вечерта беше Ташко Карамфиловски од Македонија, кој што во моментов ја остварува неговата прва австралиска турнеја. Спектакуларна македонска вечер се одржа во Волонгонг, а поводот беше манифестацијата «Избор на најуспешни македонци во Нов Јужен Велс», која што ја организираше сателитската ИН телевизија по повод 9-тиот роден ден. Признание за допринос и ширење на македонската култура и традиција добија Црквата Свети Димитрија Солунски, Македонското културно-уметничко друштво Македонија од Волонгонг, Радио Изгрев, Гоце Ангелески, Петко Чавковски, Балека Маковски, Никола Ристески, Гоце Петковски, водителката Татјана Нешковска, Симе Бричот, Радио Тавче Гравче, Македонското културно-уметничко друштво Македонски бисери, Компанијата Патување со Брага, Шпедиција и Меѓународен трансфер на пари, Трајче Гулевски и Саш Петровски. Од името на Управниот одбор овде во Илалара, Свети Димитрија Солунски, благодарам. Не може тие, не се моле јас, иако и јас сум шкедна од Црквата Обшина. Благодарам на INTV и уште поголем успех во Идина. Добро вечер на сите, пренце, честитки за ИН телевизија. 9 години, успешни години и посакуваме уште 109 години вакви прослави да дочекаме и сите заедно да прославуваме, затоа што знаете дека телевизијата и радиото точно се многу важни. Се родив во една мала земја, ама најубава, сиромашка, која ми е врежена 15 години живеја во неа. Беше убава и не може да извами од срце ни од душа, ни од никаде. Таа е Македонија. Благодарам, Јана, благодарам на INTV за ова вечер што благодарам на сите вас, што стварно подржувате Црквата Свети Климент. Таа е гаспата на Црква Света Петка, али е цела македонска црква во Австралија, не само Илалара Сидни, но во Австралија и надвор Австралија е една црква што прави други 20 и плюс цркви во Келна Бренч. Добро вечер, драги гости. Од име во Елди Рекрисни, од председател на Македонското културно-уметничко друштво од Брово, сакам да се заблагодарам за номинацијата и до INTV за ваша поддршка и ви посакувам добро расположение. Благодарам за номинацијата и президентијата на Кони Фибалски Кулинарија Лајанс. Воебос, благодарам вам кој на INTV и честитам 9-тиот роден ден и да продолжите за многу години како радио и односно како телевизија и во Идина да ги пренесувате нашите македонски активности од Австралија во Македонија. Моја песна сакам да само кажам ти ценети гости, за прво ми сакам да ги очеститам 9 годишниот роден ден на INTV. Многу успеси да се доживате. Како сите што кажа, не 99, но не 199, не бъде. Много стотици години да го оставаме, да се дожека. Шо ма кажа? От Райче Боќе не можам да кажа. Хвала на сите што номинирахте.
благодарност на македонската заедница дека без вас ја се одам. На забавата на Стапија, Иван Радевски, Симе Бричот и многу други македонски изведувачи, придружувани од Сенатор Бенд, а специјален гостин на огромно задоволство на сите нашинци кои присуствуваа на македонската вечер, беше младиот Ташко Карамфиловски, кој што воено ја остварува првата австралиска турнеја. Инаку, за подсетување, предходно караванот на единствената македонска телевизија во Австралија, ИНТВ, беше кај нашите македонци во Мелбурн и Перт. Македонската телевизија за следниот период најавува уште бројни манифестации и настани со цел зближување на македонците во Австралија. Би сакале да ви информираме дека во најскоро време ќе започнат и снимањата на новите емисии во студиото кое што неодамна беше отворено во Мелбурн. We'll be right back.